Добар ден на сите. Пред се, голема благодарност за поканата. Они, Джабир. Јас сум Аднан Джаферовски, член на раководството на СДСМ и политичар. Пред малку една наша другарка кажа да. Навистина, најнепосакуваната, нај, да не кажам сега, омразената професија во нашето општество, но важно е да отргнеме сето тоа. Јас сум пред се човек кој носи своји вредности, морални вредности и не случајно сум тука меѓу вас, меѓу овие добри луѓе, меѓу борци за слобода, права, социјална правда. Настапувате го моментот како граѓанин, но верите дека сте и политичар, точно дека сте политичар. Што ќе пренесете, кои ќе бидат вашите задачи? Јас дека што го чувте и гледате со што се соочуваат граѓаните, фирмите, синдикатите. Апсолутно. Денес бев, мило ми е што денес бев дел од вас и дел од оваа дебата и фаќав забелешки за понатаму, што како понатаму ние ќе заедно со граѓаните ќе настапуваме и ќе ги решаваме сите овие проблеми натрупани, за жал, со години натрупани проблеми, тоа ќе мора да заедно со граѓанскиот сектор треба да ги решаваме работите. Во оваа смисла, јас би сакал, како еден од креаторите на делот од програмата, петтиот столб во програмата на нашата партија, на мојата партија, на Социјалдемократскиот сојуз, градиме едно општество кое беше еден од креаторите. Сакам да ви пред се, сакам да ви кажам дека одлично ја работите оваа работа и сакам да продолжите и сакам да ви дадам некои насоки за понатаму. Во тој дел, во петтиот столб, има некои мерки кои јас сакам сега да ви ги предложам. Медиумски, значи, оваа организација ја е следам долго време и не сум случајно, уште една ќе кажам дека не сум случајно тука. Ме радува што постои оваа организација, ви давам максимална поддршка и имате мојата максимална поддршка и како човек, и како политичар, како сакате. Секогаш ќе бидам уз вас. Би дал еден предлог да пробаме сите заедно да освоиме медиумски, поголем медиумски простор пред се во на МТВ, на нашата национална телевизија, и да обрнеме поголемо внимание на градењето на едно општество и сите овие проблеми кои го тиштат нашето општество, а уште еднаш ќе повторам дека се многу големи, со повикување на сите релевантни фактори, психолози, психијатри, професори, сите луѓе, добри луѓе, студенти, средношколци, да бидат присутни од сите етнички заедници, само така и преку дијалог, али тоа мора, моја визија е барем, тоа мора во овој период многу агресивно да се направи. Многу агресивно затоа што ние сме општество кое е отидено многу назад од другиот цивилизиран свет. Затоа мора, зборувам се во наводници, агресивно. Тоа треба да се освои што поголем медиумски простор и да се разговара за сите проблеми, отворени проблеми. Не смееме ние да ги ставаме проблемите под тепих. Сето тоа доведе ставањето на проблемите, на сите проблеми во нашето општество под тепих, не доведе до оваа ситуација и до ваква мизерија. Затоа, ја ви благодарам, ја се радувам зашто гледам, што гледам толку овај видни луѓе тука и препорачувам, значи, што поголем, што помасовни вакви собири,
Ja stojam на располагање и уште една ќе кажам и како човек и како политичар, се што можам да сторам, ќе бидам на располагање. Ви благодарам.